Рано изутрината на 57-годишна возраст почина Весна Крстева, главен уредник на Канал 77. Крстева имаше 28 години плодна радиска кариера, која траеше сѐ до петокот, 15 септември, кога и самата, не знаејќи, се одјави со своите последни вести на Националното радио. На уредничкото место беше 13 години. Новинарството е професија во која Весна целосно ја предаде својата личност и преку проектот кој ја даде целата новинарска слава со циклусот емисии „Судбо моја судбино“. Преку неа откри многу мали и големи луѓе, зборуваше за животот и нивната судбина, нивниот животен пат. Беше влюбеник во литературата. Извонредно ги паметеше настаните и луѓето и често се шегуваше дека во пензионерските денови ќе се посвети на славните жители на Штипско Ново Село, каде впрочем живееше. Првата книга требаше да биде посветена на нејзиниот свекор и славните новоселски изрази. Погребот е утре, 27 септември, на градските гробишта во Штип во 13 часот.